Добро вечер. Започнува Светот денес на Тера. Еве ги вестите на денот. Дебата за воздухот во Битола. Стадионот под Тумбе кафе ќе добие рефлектори. Фудбалска паралелка во земјоделското во Битола. Брисел во мониторинг на општина Новаци. Денеска се формираше консултативно тело за испитување на амбиенталниот воздух во Битола. Стручни лица и граѓаните на Битола учествуваа на седницата на Комисијата за заштита на животната средина на општина Битола. Маја Богоевска. Откако на седницата на Советот на општина Битола се донесе одлука за формирање на консултативно тело за следење на состојбата со амбиенталниот воздух во општина Битола, денес ја имаа првата седница со која претседаваше Стојан Кулевски, претседателот на Комисијата за заштита на човековата средина. Свое излагање имаа претставниците на телото. Од Рек Битола потенцираа дека имаат инвестиции со кои се намалуваат штетните гасови, а во тек е модернизација на котлите на блоковите 2 и 3. Основна цел на оваа модернизација е намалување на штетните гасови и тоа од NOx. Тоа значи дека веќе влеговме со модернизација на котлите, со согорувањето во котелот, со додатно согорување, слеговме на NOx помалце од 200 милиграми по нормален метар кубен. Тоа значи дека не само што ги исполнавме нормите, македонските норми за издувни гасови од NOx, туку ги задоволивме веќе и европските норми. Веднаш да кажам дека имаме современ филтер, меѓутоа електростатски за штетните, за прашината. Заради тоа, во наредниот период имаме во план да извршиме нова инвестициона активност која ќе направи намалување на прашината. Како дел од ова тело се и Центарот за јавно здравје. Мислам, во Центарот за јавно здравје се врши мерење на аероседиментот, таложната прашина која што е над 10 микрограма, која што практички таа се таложи, ние луѓето не ја вдишуваме и таа не влијае многу врз здравјето на луѓето. Инаку, загадувањето на воздухот покрај индустриските објекти, знаете, го вршат сообраќајот, изгледа во ова централното градско подрачје најмногу сообраќајот влијае, потоа оџаците од домовите, пушењето исто така влијае, има влијание врз здравјето на луѓето, особено врз респираторните заболувања, малигните заболувања, меѓутоа не се тие и единствен фактор за појава на овие заболувања, влијаат и многу други фактори. Од Техничкиот факултет се осврнаа на загадувањето од сообраќајот. Јас нема да зборувам дека сообраќајот не е загадувач, тоа е општо познат факт. Факт е дека сообраќајот е загадувач и на амбиенталниот воздух и како податок, еве она што секој може да го пронајде, 20% од емисиите на CO2, зборувам, значи, не во Македонија, зборувам за податоци во Европска Унија, 20% се од емисијата од сообраќајот и транспортот. Дури 12% во тоа учествуваат патничките автомобили. Проблем со кој се соочува и секоја развиена земја, а не само ние. Но од друга страна пак е нешто што е потребно и без кое не се може. Токму поради ова треба да се размислува во насока на превземање на одредени мерки кои ќе придонесат до намалување на овие емисии и загадување на амбиенталниот воздух од сообраќајот, а без при тоа да се наруши, значи, сообраќајниот систем во глобала. Во работата на телото учествуваат и четирите членови на Комисијата за заштита на човековата средина. Во консултативното тело, кое што треба да препорача во идниот буџет за 2015, што да влезе во делот на стручна и научна обсервација на проблемот. Ако сакаме да правиме шпекулации, тогаш ќе останеме на ниво на политиканство како што и почнавме. Овде не смее да има ниту виновници во делот тука каде што седиме, гледано од идеолошки аспект, ниту на некого вината директно може да му се префрла, туку треба да се најде изворот на загадување и да се решава проблемот. Јас сум На седницата се обратија и Биосфера со барање. Значи, прво, како препорака, да се пристапи кон спроведување и донесување на нов локален еколошки акционен план, а пред тоа, за таа потреба, соодветно советниците да алоцираат финансиски средства во буџетот на општината Битола. Локалниот еколошки акционен план е предвиден да се реализира согласно стратегијата за локален економски развој на општината Битола, донесена пред еден или два месеци, не знам точно, значи како точка внатре е детектиран, меѓутоа нашето барање е да се пристапи кон спроведување што е можно побрзо на оваа точка. Седницата беше отворена за јавноста, а дел од граѓаните го искористија правото да го искажат своето мислење. Стадионот во Битола ќе добие рефлектори. Ова го најавија претседателот на ФФМ и градоначалникот на Битола. Можам да кажам, да најавам и следниот проект кој што ќе го реализираме заедно со општина Битола. Значи, општина Битола е вклучена во проектот за реализација на Хетрик 4, значи, Хетрик 4 програмата, што значи поставување на рефлектори на стадионот и комплетно нова подлога, тревна подлога, и инвестиција некаде од околу 800.000 евра, со која што во многу ќе се подобри инфраструктурата на самиот стадион, значи ќе се овозможи гледање на ноќни натпревари, ќе се подобрат условите за игра на фудбалерите на Пелистер и на сите оние кои што играат на истиот стадион. Значи, ова е еден нов проект кој што, еве, сега го најавуваме, се надеваме дека идната година, значи, ќе го реализираме. Помошта е исклучително важна и голема, ова што денеска ви го кажа претседател на ФФМ. Значи, почнуваме прво со средување на теренот за игра и осветлување, така што тоа ќе биде во согласност со проектот кој што веќе го има општина Битола, затоа што нашиот проект е за целиот стадион. Убеден сум дека идниот период ќе најдеме начин да започнеме и со реализација на останатите делови стадионот, но се не само на стадионот, затоа што, како што гледате, со отворањето на паралелката, со новите моменти кои што денови ќе ви ги официјализираме со поддршката, нели, и земањето на клубот во приватна сопственост, значи ќе треба да се подобрат и другите инфраструктурни делови, значи други терени за вежбање, нови игралишта, можеби така натаму, каде што сите заедно, убеден сум дека ќе најдеме начин, на вистински начин да го подобриме фудбалското живеење во градот. И не само за фудбалот, истото се однесува на ракометот. Вие знаете дека Советот на општина Битола на последната седница донесе две одлуки. Значи, едната беше, се дава ингеренција на градоначалникот да потпише договор од веќе понудените, од веќе стигнатите понуди, да се избере најдобриот понудувач за фудбалскиот клуб Пелистер. И другата одлука, значи, зборувам за спортот, имаше, се разбира, и многу други одлуки кои што ги донесе Советот. И другата одлука беше да се направи акционерско друштво и ракометниот клуб. Значи, тоа го работиме, се надевам дека идниот период многу брзо, првиот дел ќе го завршиме, но очекувам и вториот дел брзо да го завршиме. Во тек сум, значи, интензивно преговараме со луѓето кои што се заинтересирани да се вклучат директно во спортот, заедно со ФФМ, заедно со Млади и спорт, заедно со нашите таленти, локалната самоуправа максимално е вклучена секогаш. Сигурен сум дека веќе условите ќе ги подобриме. Сега кога веќе сме во една ситуација каде што мора да се донесат многу важни одлуки, тоа многу внимателно, многу вешто и се надевам бескрајно брзо ќе го направиме за доброто на спортот. Битола ја доби првата фудбалска паралелка. Ја отворија во земјоделското училиште. 23 ученици ќе учат фудбал. Маја Богоевска. Градоначалникот на Битола и првиот човек на ФФМ денес ја промовираа првата регионална дисперзирана спортска паралелка во општина Битола, во која се запишани 23 ученици, и тоа 18 од Битола, останатите од Ресен и Демир Хисар. Битола е еден од најголемите фудбалски центри во Македонија и веруваме дека со отварањето на оваа паралелка ќе имаме еден континуиран развој на младите фудбалери и уште подигнување на квалитетот на фудбалот овдека во овој регион. Денеска поделивме опрема, значи, на фудбалската академија, дадовме програма за развој по која што треба да работат стручните лица во академијата. Знаете дека веќе сме дел од проектот на УЕФА за развој на млади елитни фудбалери и се работи по таа програма. Се надеваме дека сите овие активности кои што ги превземаме ќе ни донесат квалитетни млади фудбалери, квалитетна репрезентација, квалитетен Пелистер, значи што е и целта на целиот овој проект. Ви благодарам. Во Битола започнува нова страница во спортот, рече Талески. Всушност се работи за едно образование, средно образование, кое што е гимназиско образование, дополнето со стручни предмети, кои што предмети треба да ги остручат, да ги оспособат овие млади, прекрасни таленти за фудбал. Така што работата ја фаќаме многу сериозно. Мислам дека треба да се подобри максимално и во делот на инфраструктурата како локална самоуправа, но најважното е да се селектираат вистински таленти кои што ќе го дадат својот придонес исто така во фудбалот и убеден сум дека дел од овие деца ќе бидат членови на највисоката фудбалска репрезентација на Република Македонија и ќе не претставуваат, со што се подобруваат условите да нижиме и врвни резултати. Наставата за спортската паралелка ќе се изведува во Средното земјоделско училиште, каде што неодамна е отворена новоизградената спортска сала. Полицијата откри кој бил разбојникот во Крушевско. Минатото е база на националниот идентитет, Стрезовски од Ресен. И за други теми по кусата пауза, останете со нас. Вашето мислење нам ни е важно, затоа што Тера телевизија е на страната на гледачите. Искажете ги вашите ставови на нашиот веб портал tera.mk. Прашањето за оваа недела гласи: со што најчесто стигнувате до работното место? Со автомобил, со такси, со автобус, со велосипед, пешки? За резултатите од анкетата читајте на tera.mk или гледајте во вестите на Тера телевизија. Битолчанка заштитно лице на модниот бренд Елена Лука. Голема е заинтересираноста на битолчани за 3D киното во Битола. 50% попуст на колекциите во Адамс Шус. Брисел во мониторинг на општина Новаци, да провери што сработи и колку сработи со проектот Жива историја, жива природа. Стево Башуровски. Во рамките на имплементацијата на ИПА проектот за заштита на културно-историското наследство во општина Новаци, Жива историја, жива природа, градоначалникот Котевски и проектниот тим беа домаќини на два независни монитори од Брисел. Целта на оваа така наречена РОМ мисија е независни набљудувачи ангажирани од Европската унија да се запознаат со текот и имплементацијата на ИПА проектот, да ги видат резултатите, видливоста и одржливоста. На самиот почеток се интересира за општината, за соработката со нашиот грчки партнер, општина Алмопија, како и за проблемите и предизвиците од спроведувањето на прекограничните проекти, вели градоначалникот Котевски. Двете независни мониторки ги посети и објектите во Мариово кои беа предмет на реконструкција со средства од ИПА програмата. Најпрво ја посетија црквата Свети Димитрија во селото Градешница, потоа куќата на Кале Шанѓа во село Старавина и на крајот го посетија мостот и воденицата во село Зовиќ, од чија уникатност и раскошна природна убавина беа воодушевени. На почетокот на месец октомври, општина Новаци ќе го организира третиот координативен состанок помеѓу градоначалниците и проектните тимови на Новаци и Алмопија со цел да се договорат последните активности кои треба да се имплементираат до крајот на проектот Жива историја, жива природа. Синоќа во Ресен се одржа свечена академија по повод 1000 години од смртта на цар Самуил. Градоначалникот Стрезовски рече дека минатото е базата на националниот идентитет. Оливера Михајловска. 1000 години од смртта на цар Самуил. Неговата преспа се сеќава на царот кој своето владеење го започна и го заврши токму во овој прекрасен крај, со научна трибина и свечена академија, каде учествуваа повеќе истакнати доктори на науки по историја кои ги презентираа своите научни трудови и се потсетуваше на историјата и востанијата на овој голем цар. Самуил несомнено создал големо царство, чие седиште најпрвин било во Преспа, а потоа префрлено во Охрид. Постепено ги вклучил под своја власт цела Македонија, освен Солун, териториите помеѓу Дунав и Балканските планини, Тесалија, односно денешна Грција, Епир, делови од Албанија со Драч и најпосле и српските земји. Македонската историја го гледа ова востание на комитополите како чин на осамостојување од бугарската власт и формирање на база за нова идна македонска држава. Според градоначалникот на Ресен, ова е само почеток на она што го заслужува како почит цар Самуил од жителите на Преспа. Додаде дека врската со Самуил и по 1000 години постои и е една силна нишка врз која се темели македонскиот идентитет. Стрезовски дополни дека во време кога некој не негира како народ, токму минатото е она врз што треба да се држиме. Имајќи го во предвид нашето славно минато, вклучително и Самуиловото наследство во тоа минато, треба сите заеднички да се трудиме нашето општество, нашата локална заедница и држава, втемелени врз вековните борби за државност и слобода, да ја градиме и да ја развиваме кон успехот и просперитетот. И со величина која ни обезбедува место во друштвото на најсовремените денешни држави, слично како што и Самуиловото царство било во времето кога постоело, било величина сама за себе. Градоначалникот рече дека борбата продолжува и по 1000 години. Денешните наши борби, почитувани, се да изградиме економски просперитетно и демократско општество. Во тие борби, секој треба да го даде својот максимален придонес со цел да се овозможи подобар живот за нашите граѓани, а со тоа да ја трасираме иднината на нашите поколенија. Тој напредок мора да биде втемелен врз нашето минато. Во ерата на глобализација и интеграција, бидејќи ако ние го изгубиме нашиот идентитет, не сме ја добиле битката на сите наши генерации. Стрезовски дополни дека историјата и минатото како силен доказ за македонизмот може да бидат силна алатка за борба, доколку се искористат при менување на улици, институции, како и обележување на локациите каде овие историски војсководци и цареви поминале и делувале како туристичка понуда, а со тоа и афирмација на овој крај. Планинарското друштво Димитар Илиевски Муратов во соработка со Црвениот крст на Битола денеска организираше крводарителска акција. Денес имаме четврта по ред крводарителска акција во Планинарско спортски клуб Димитар Илиевски Муратов во соработка со Црвениот крст на Битола. Одзивот е доста голем, како и претходните акции, сите планинари се собрани, дават крв и ја покажуваат хуманоста на дело, значи, покрај членови на нашиот клуб има и граѓани од Битола, гледам од неколку фирми, веќе се дојдени, така да одзивот е доста голем и се надеваме дека сѐ ќе биде во ред. Полицијата го откри разбојникот за кој вчера информиравме. Внукот го ограбил вујкото од Австралија. Полициската станица од Крушево поднесе кривична пријава против лицето со иницијали СА, 29 години, од село Пресил, Крушевско, поради основано сомнение дека истиот сторил кривично дело разбојништво. Пријавениот на 22 септември годинава во утринските часови влегол во куќа во која како гостин престојувал неговиот вујко, кој живее во Австралија. Додека пријавениот се обидел од неговиот вујко додека спие да укради пари, истиот се разбудил и се спротиставил, на што пријавениот го турнал и нападнал. И покрај дадениот отпор, од оштетениот сепак успеал од внатрешниот џеп од кошулата да му одземе 4100 австралиски долари. Еве што донесува светот. Франција бомбардира во Ирак, а за Сирија одлучува дали ќе се бори против тамошните џихадисти. И за други вести од светот по паузата, останете со нас. Дисциплинската комисија на ФФМ поведе постапка против Пелистер поради тоа што делегатот на мечот со Шкендија, дуел кој се играше во Битола во неделата, пријавил неспортско скандирање на чкембарите. Кипарските власти реагираат по добиениот сигнал дека брод со 300 бегалци од Сирија е во опасност од потонување на отворено море на 50 морски милји од пристанишниот град Пафос. Македонија за неколку години ќе биде лидер во онлајн заштитата на личните податоци на граѓаните, рече Арно Реио, експерт за заштита на лични податоци. Градоначалникот на Битола и првиот човек на ФФМ ја промовираа првата регионална дисперзирана спортска паралелка во општина Битола, во која се запишани 23 ученици. Украинскиот претседател издал декрет со кој на владата и наложил да се подготви за евентуално привремено затворање на границата со Русија, долга 2300 километри. Светската здравствена организација соопшти дека бројот на жртвите од ебола досега се искачил на 2917 луѓе. Францускиот министер за одбрана Жан-Ив Ле Дриан изјави дека е можно учество на Франција во воздушните напади врз цели на Исламската држава во Сирија. Франција и се приклучи на коалицијата која дејствува против милитантите во Ирак, но досега се воздржуваше од учество и во Сирија. Францускиот министер за надворешни работи Лорен Фабиус неделава изјави дека нема легална пречка за такво нешто. Франција соопшти дека врши нова рунда на воздушни напади врз цели на Исламската држава во Ирак. Портпаролот на владата изјави дека француски борбени авиони во утринските часови погодиле цели во Ирак, без притоа да дадат повеќе детали. Франција се приклучи на коалицијата против Исламската држава, но само за цели во Ирак, затоа што официјален Багдад побарал помош, но засега се воздржува од напади во Сирија. Британскиот премиер Дейвид Камерон изјави дека побарал парламентот да обезбеди одобрување Велика Британија да учествува во воздушните напади против милитантите на Исламската држава во Ирак. Во обраќањето на Генералното собрание на Обединетите нации, Камерон изјави дека постои јасна основа во меѓународното право за акција. Камерон исто така изјави дека Иран би можел да биде дел од решението во победата над заканата од Исламската држава. Тој рече дека Лондон има сериозни несогласувања со Иран, но дека на Техеран исто така треба да му се даде шанса да покаже дека може да биде дел од решението, а не дел од проблемот. Европската унија ја зголемува помошта за цивилното население загрозено од граѓанската војна во Сирија за 215 милиони евра. Европската комисија соопшти дека 50 милиони евра ќе бидат наменети за хуманитарна помош и 165 милиони евра за финансирање на долгорочни проекти за развој во Сирија и соседните земји, во кои се наоѓаат стотици илјади сириски бегалци. Помошта има за цел да им помогне на соседните држави на Сирија за справување со сириските бегалци и задоволување на нивните основни потреби, се наведува во соопштението на Европската комисија. Околу 3 милиони сирици принудно ги напуштиле своите домови од почетокот на војната во 2011 година. Холивудската ѕвезда Леонардо Ди Каприо вчера на самитот за климатските промени во Обединетите нации во Њујорк ги повика светските лидери да престанат проблемот на глобалното загревање да го гледаат како фикција, пренесуваат светските агенции. Како актер, јас полагам право на живот, често играм измислени ликови кои решаваат фиктивни ситуации. Верувам дека човештвото досега ги гледаше климатските промени на ист начин, како да станува збор за фикција, рекол Ди Каприо како претставник на Генералното собрание на Обединетите нации за климатските промени. Познатиот актер во говорот пред 120 светски лидери повикал на воведување посебен данок за испуштање на јаглерод и укинување на субвенциите кои владите во светот ги даваат за нафта, јаглен и гас. Претседателите на Франција, Јужна Кореја и Германија во своите обраќања на самитот во Обединетите нации ветија помош секој по 1 милијарда долари во испразнетиот фонд за помош на сиромашните земји за да се прилагодат на последиците од климатските промени. Иако имаше предупредување дека ебола вирусот може неконтролирано да се прошири во Африка, во Нигерија тврдат дека успешно го спречиле појавувањето на нови случаи. Претседателот на Нигерија изјави дека повеќе нема нови случаи на ебола во земјата, истакнувајќи дека тоа се должи на строгиот карантин под кој беа заболените. Моментално во Оксфорд се тестира вакцина против ебола, од каде истакнуваат дека истражувањето оди невероватно добро. Во меѓувреме, тим на Црвен крст во Гвинеја беше нападнат додека се обидува да ги отстранат телата на жртвите од еболата, а 27 лица беа притворени во земјата поради убиствата на осум лица од медицинскиот тим. Португалската влада ја зголеми минималната месечна плата во оваа земја на 505 евра од претходните 485 евра, што и понатака е најниска плата во Западна Европа. Ваквата одлука следеше по повеќе неделните преговори на владата со деловните лидери и синдикатите на работниците, бидејќи минимална плата во Португалија, која што е предмет на данок на доход од 14,5%, ја добиваат повеќе од 600.000 работници, од кои најголем број работат во земјоделството или во кафулињата, рестораните и хотелите, пренесуваат агенциите. За да се намали финансискиот товар за претпријатијата кои тврдат дека најновото зголемување на платите ќе го обесхрабри вработувањето, владата исто така за компаниите ја намали стапката за придонесите за социјално осигурување на вработените на 23 од 23,75%. Во Европската Унија единствено земјите од Источна и Централна Европа имаат пониски плати. Сега и за времето во наредните денови. Какво ќе биде времето утре во Европа? За времето утре на Балканот. Какво ќе биде времето утре во Македонија? Следува временската прогноза за времето утре во регионот. Какво ќе биде времето утре во Битола? Следува временската прогноза за следните денови во Битола. Какво ќе биде утре времето во Ресен? Следува временската прогноза за следните денови во Ресен. Еве ја прогнозата за времето утре во Прилеп. Какво ќе биде времето во наредните денови во Прилеп? Какво ќе биде времето утре во Кичево? Следува временската прогноза за следните денови во Кичево. Тука е крајот на Светот денес. Ви благодариме за вниманието. Имајте пријатна вечер со ТВ.